Од утре 19. декември петок излегува јавниот повик за бесплатно зимување на кој сите заинтересирани родители кои користат социјална парична помош, постојана парична помош, детски додаток, родителски додаток, како и родители на деца корисници на посебен додаток, може да аплицираат за користење на бесплатна услуга за одмор и рекреација на своите деца. Бесплатен зимски одмор ќе користат и децата без родители и родителска грижа, родени во периодот од 2000-та до 2004-та година, односно деца, редовни ученици во 5-то, 6-то, 7-то и 8-то одделение во оваа учебна година. Оваа услуга ќе се користи во текот на зимскиот распуст во 3 смени од по 6 дена во зимските туристички центри. Бесплатниот одмор и рекреација за деца опфаќа 5 полни пансиони и едукативни, забавни и спортски активности. Децата корисници на посебен додаток или деца со инвалидитет имаат право на придружник за време на користењето на услугата. Придружникот има право на 5 полни пансиони. Сите заинтересирани може да се обратат и да поднесат барање до надлежниот Центар за социјална работа според местото на живењето најдоцна до 31 декември годинава, откаде ќе бидат информирани за користење на услугата. Овој проект започна да се реализира од летото 2012 година и досега можност да ја користат оваа бесплатна услуга има 8000 деца, односно 6000 дечиња има можност да заминат на бесплатен летен одмор, а 2000 на бесплатен зимски одмор. Од Општина Кочани ова право го искористиле 500 деца, од кои по 180 во летниот и 180 деца во зимскиот одмор.